Земјоделците мора да ги сменат навиките и да прават анализа на почвата пред да ги засеат нивите. Експертите сметаат дека на овој начин драстично ќе се намалат трошоците за производство, а родот ќе биде побогат. Денес во современиот свет производство, земјоделското производство, значи не се замислува дури производство без да се прави анализа на почвата. Значи има големо значење анализата на почвата заради за избегнување на непотребни трошкови за производство и со тоа, со помешна анализа на почвата, можеме ние да добиеме по-квалитетно производство и по-високи приноси со помалку трошкови. Треба да се прави таа анализа. Значи, за секоја култура е различно. Значи, после секоја, пред да се врши садење или сејење, се на некоја култура треба да се прави анализа. Значи, пред секоја сејање и садење треба да се прави. Постапката на анализата трае до 7 дена, бидејќи станува збор за посложена процедура. Цената на правење изнесува 2000 денари. Значи, има во Македонија, не само во Македонија, да речеме, различни почви. Значи, може во еден хектар или во еден декар да има различна структура на земјата. Значи, во истата површина да има секва структура, да секва почва. Значи, со таа цел треба да се земе од повеќе места мустри, за, мислам, за анализа, од 5-6 места да се меша и да се да гледа што му треба на почвата. И после тоа ние, зависи од културата, им пишуваме препораки, исто како диагноза, пишуваме препораки за ѓубрење. Значи, ако има од истиот елемент, ако има вишок, значи не треба да се додава. Значи, секогаш гледаме тие што вршат анализа, дури со по-малку ѓубрење ја поминуваат годината. За методот анализа на почвата, предностите и можностите што ги нудат се запознаа денеска струмичките земјоделци кои беа дел од работилницата во рамки на проектот «Нови и модерни технологии во градинарското производство» што го спроведува ПроАгрофармери. Проектните активности вклучуваат повеќе работилници, обуки, посета на терен. Работилниците ќе бидат на тема нови технологии во градинарството, како што е денешната. Потоа ќе има работилници за искористување на ИПАРТ програмите, работилници за значењето на органското производство во градинарството. И на крајот од проектот ќе организираме голем агросаем, на кој што ќе бидат презентирани најновите механизации за обработка на земјиштето. Од ПроАгрофармери очекуваат по завршувањето на проектот стотина земјоделци да почнат да применуваат нови мерки и технологии во своето производство.